ден, драги гледачи! Добродојдовте во Македонската кујна. Денеска ќе покажам како се прави салата од компир. Компирот некои луѓе го викаат картол, некои го викаат патати. Јас во оваа емисија ќе го викам компир. Компирот е многу здрав зарзават. Тој содржи витамин B, витамин C, многу целулоза и не е голем во калории. Еден компир од оволкава величина, што е средна величина на компир, нема ниту 200 калории. Компирот има многу калории кога се става на него путер или кога се помешува со многу масло. Калориите се во маснотијата што се додава на компирот. Ако го јадите компир варен сам, нема многу калории. Тоа е добро за оние кои што се на диета. И сега, за оваа салата ми требаат 6 компири кои се во средна величина. Јас тука веќе имам излјупено и сечено 5 компири. Овој само сакам да ви покажам дека ќе го излупам, се разбира, треба да се сварени. И ако варите млади компири, доволно е половина саат да се варат. Ако варите стар компир, треба повеќе време. И сега, лушпата на овој компир е многу слаба и многу лесно се лупи, како што гледате. И вака ќе ги пресечам овие половините на помали парчиња. На половина, на четвртина. Можете како сакате да го сечите овој компир. Ако постои во фрижидерот, малку се стегнува и убаво се сече. Ако го сечите топал, се распаднува. Ако сакате да ви се познава повеќе компирот во салатата, нека биде студен кога ќе го сечите. И ова е последниот компир. Еве вака, ќе го исечиме на помали парчиња. Оваа салата е традиционална македонска салата. Не додаваме никакви майонези и состојки што не ги употребуваме секој ден. Туку додаваме она што го употребуваме скоро за секоја салата. Во оваа салата прво се става еден кромит. Ово е, се разбира, многу голем кромит. И јас ќе ставам помалку од половина. Еве вака ќе го излутам горниот слој. И го одбрав црвен кромит затоа што сакам да му дадам малку боја на салатата. И еве вака на многу слаби парчиња ќе го исечиме црвениот компир. Видите што убаво се сечи. Многу слаби парчиња. Има и други начини на сечење на кромите, ама јас свака имам контрола колку слаби ги сечам парчињата. Малку ќе летне, не е важно. Тоа јас мислам е доволно. Може малку повеќе да ставиме. И еве, ова е доволно кромит што ставив. И сега, на оваа салата се разбира, ќе ставиме сол, масло и киселина. Сол се става спрема вкусот. Јас на 6 компири ќе ставам едно лажиче сол. Компирот прима сол со едно и пол лажиче. Ако сакате повеќе да ставате, можете. А црниот пипер многу помалку се става затоа што е многу силен. Ја би ставила вака половина лажиче, не повеќе. И се разбира, масло се става обично на 6 компири околу четвртина чаша, тие се 3-4 лажици. Јас отприлика знам колку се 3-4 лажици, тоа е маслото. И киселина се става повеќе околу 6 лажици. И тоа се 6 лажици киселина. И на крајот ќе ставиме свеж макдонос исецкан. Видите што убава боја му дава макдоносот. И ќе го измешаме сето ова. Така убаво ќе го измешаме. Ќе ставиме салатата во чинија за сервирање. Гледате, има убава боја со црвениот кромит и со макдоносот. И на крајот
Јас многу сакам да ставам неколку маслинки на оваа салата. Маслинката му дава убав вкус исто така. И сега ќе сервираме салатата. Еве сега, значи нејата керка ми има ставено кјофте, што друго имаш тука? Шопска салата. Шопска салата и ќе ставиме од компир салата. И тоа го прави јадењето комплетно. Еве, гледате како го изгледа. Ајде сега пробаја компир салатата. Како те бендисува? Многу е вкусна. Многу е вкусна. Требаше повеќе сол или киселина или помалку или спрема твојот вкус. Добре? Добре. Добре. Благодариме, драги гледачи. Денешната рецепта беше компир салата. Пријатно и довидување до следниот пат.